За седмо одделение од темата број 1, тема операции со дробки, ќе разгледаме неколку прашања. 84. Основната вредност, S, знаеме дека со S се бележи, се пресметува според формулата. Треба да ја препознаеме формулата. И се пресметува со формула S по P врз 100, S се пресметува со формула 100 по I врз P или I по 100 врз P. Повеќе можности постојат, а суштината е на таа е. Или P еднакво на 100 по I врз S. Тие се трите формули кои се користат за пресметување на работење на задачи од областа на процентите. S еднакво на 100 по I врз P. 85. Ако S е 450, P е 12, тогаш вредноста на процентниот износ е. Значи, ќе користиме таа формула и еднакво на S по P врз 100. Заменуваме во неа. S беше 450 по P е 12 врз 100. Го редуваме тоа, кратиме со 10. 45 и 10 ги кратиме со 5. 45 поделено на 5 е 9. 10 поделено на 5 е 2. 2 и 12 ги кратиме со 2. Останува во именител единица, во бројител 6. 6 по ова 9, 54 одговорот. 86. Колку изнесува вредноста на изразот 1 минус во заграда 2 минус 1,1 третинка. Мораме да работиме прво во заградата. На две цели да му одземиме 1,1 тринестинка. Да одземиме 1 цело од овие две цели, ќе не остане 1 цело. 1 цело има 13 тринестинки. Минус 1 тринестинка е 12 тринестинки. Значи сега имам 1 минус ова 12 тринестинки е вредноста на тоа што е добиено во заградата. Уште еднаш повторува. Кога два ќе напишеме како 1 плюс 1. 1 минус 1 е 0. Сега тоа 1 цело има 13 тринестинки. Минус 1 тринестинка, така е добиеното 12 тринестинки. Сега 1 минус 12 тринестинки ќе види 1,13 тринестинки, минус 12 тринестинки ќе види 1 тринестинка. Истите броеви, само што овде на место знак минус, сега имаме знак плюс. Па овде ќе се вратиме, ќе имаме 1 плюс 12 тринестинки. Тоа е 1,12 тринестинки. Ги разгледавме предвидените